Столе, падна Барселона, фаворити или не? 60 минути, прво полувреме, никој не очекуваше дека Вардар ќе игра утре финале. Твој впечаток од овие 60 минути? Па губевме со 7 прво полувреме, ама мислам дека тоа не е баш најјасна одлика на тоа што се случуваше. Мислам дека има многу среќа во тоа прво полувреме, многу топки им се одбија на нив во рацете, многу наши шутеви во пречката или ги одбрани Варгас од чисти позиции. И мислам дека не беше тоа тоа. Второ полувреме да пробаме, си рековме, ајде да смениме нешто и ете, ни се отвори шанса. Ни се отвори шанса, беа они малку конфузни со таа 4-2-5-1, дека се менуваше константно, Парондо тука стварно добро изигра. И не знам, ни се отвори на крај шанса и ја искористивме и не знам. Некако играте најдобро кога сте отпишани, утре против Веспрем. Цела година сме отпишани со ретки утакмици. Веспрем екипа која многу ја почитуваме. Поголема ротација имаат од нас, но еден натпревар е, финале, ќе дадеме ние се од себе и да се надевам дека можеме да израдуваме Македонија уште еднаш.